Назад во студиото во ова издание на отворената програма, впрочем ова е единственото издание со оглед на тоа дека веќе не знам колку се изданија на емисии водам на 24 вести, но вечерва се дружиме заедно со отворената програма која што е посветена токму на претседателските избори во Соединетите Американски држави. И како што ви најавив во првиот дел, првиот час од како почнавме во 2 часот, имавте можност да погледнете наназад прилози кои се однесуваат, да речеме, ретроспектива на тоа која е Хилари Клинтон, кој е Доналд Трамп, истовремено скандалите кои беа поврзани и со двајцата, но дополнително исто така и оние држави кои што се неопределени, прилог кој исто така ви го повторивме, затоа што многу околу тоа и ќе разговараме и со гостите кои ви ги најавив, а веќе се во студиото. Со оглед на тоа дека е програма во живо, ви се извинувам можеби за доцнењето, бидејќи малку подоцна ги вклучуваме, но дефинитивно сега ќе имате можност да слушнете многу повеќе. Заедно со мене во студиото Роберт Скот Хејзлет и дополнително Ерик Бурнс и двајцата политички аналитичари, така ви ги најавувам, кои што имале свое искуство во многу политички кампањи во Соединетите Американски држави и токму со нив ќе го објасниме и моделот кој што го користат американците при своето гласање, што значат претседателските избори, но и резултатите со оглед на тоа дека малку работите некако се свртија како изненадување на многумина кои се разбираат од американски избори, бидејќи баш Флорида е таа која што го направи изненадувањето. Ви посакувам добре дојде. I wish you very good welcome in our studio. Robert and Eric. Thank you for having us. Знаете и самите дека најчесто интервјуата кои што јас ги правам, прашањата ги поставувам првично на македонски, сам себе си се преведувам на англиски, а додека пак во преводот и толкување од англиски јазик во текот на разговорот со Роберт и со Ерик, ќе ни помага колегата Горан Крстески. We will start with you, Robert. Ке почнеме со тебе, Роберт. Може ли само кратко да им се представиш на гледачите на 24 вести? Can you introduce yourself briefly for our viewers of 24 News? Sure. Thanks for having us. Ви благодарам на And поканата. good morning. Good morning. Yes, good morning. Добро утро. Prior to moving to Macedonia back in 2005, Пред да живеам во Македонија од 2005-та работев на две американски кампањи, една за подпредседател Ал Гор и за секретарот Џон Кери. Сум работел на неколку гувернаторски трки и на неколку конгресни кампањи од повеќе милиарди долари. Мило ми е што сум овде. Ерик, истото прашање за тебе. The same questions goes to you as well. About briefly introducing yourself, кратко представувајќи се себе си. And thank you for having us again. Ви благодарам уште еднаш. Јас сум стратег на демократите, заедно работевме со Скот во Конгресот. Сум работел за Џон Кери неговата кампања во 2004-та. Потоа во непрофитна организација во Вашингтон со покривање на медиумите во администрацијата на Обама. Не е за него, туку во алијанса со него како дел од невладина организација. Така, гледам дека Горан ќе има доста работа со нашите гости. I see that our interpreter Goran will have a lot of work with you, especially on the velocity of your talking. Please be a little bit slower. Ве молам бидете малку побавни во зборувањето. Ајде да започнеме од почеток. Роберт, ќе почнам со тебе. I will start with you, Robert. Can we explain the election model for a president of the United States? Може ли да го објасниме изборниот модел за претседател на Соединетите Американски држави? So back from it's very exciting, interesting process. So back in Тоа our е founding, возбудлив the процес во founders decided основањето. that Основачите решиле our дека president wouldn't be нашите popularly претседател elected, не би бил but the states would have greater избран од power in that народот, туку decision-making државите process. би имале And so, as да you имаат know, поголема we're a моќ во federal тој system. изборен процес. So we have 50 Имаме федерален states plus систем, territories. имаме And so 50 as part држави of и that, територии. every state has a, Секоја држава има has a stake in the удел во presidential претседателските избори. for example, New Например, York Њујорк or Florida или Флорида or my home state of или Texas, we have a lot more Тексас people that live in има those states. повеќе However, луѓе од другите држави. Секако основачите веруваат дека
која било држава помала или поголема, имал поголем удел ако има електоратски процес. Она што работиме вечерва, гласачите одлучуваат за кого ќе ги дадат гласовите. Магичниот број е 270 електорални гласови. Тука го гледаме патот како да се дојде до 270 електорални гласа. Така, значи да, може од режијата да ни ја пуштат на екранот мапата која што имаме во соработка со гласот на Америка на македонски јазик, за да може токму да ја погледнеме. Так, значи ова е мапата која што ќе ја гледаме. So Eric, this is the map that we have in cooperation with the Voice of America on Macedonian language. Can you please explain to me what does the red and what does the blue color mean? Ке може ли да објасниме што значат црвените и што значат плавите бои на мапата? Because the reds are connected with the Republicans and the blues are connected with the Democrats. Црвените се поврзани со републиканците, сините се поврзани со демократите. As we can see, there is more red than there is blue. Како што може да видиме, има повеќе црвено отколку сино. Yes, so starting with the 2000, the infamous 2000 U.S. presidential election between Al Gore and George W. Bush, when the election was very, very close, изборната кампања меѓу Буш и Ал Гор, каде што беа блиски резултатите, се одлучи црвените и плавите бои, сината и црвената боја да ги одредуваат, да ги означуваат републиканците и демократите. Со текот на годините демократите живеат во градови, а најнаселените градови се Њујорк на источниот брег, Лос Анџелес на западниот брег во Калифорнија, исто така Чикаго во Илиноис, кој што е плавата точка во средината. Мапата традиционално бидејќи се користи систем е географски повеќе црвена, сина во средината и на двата краја, но населението генерално е побројно во сините држави. Може ли да извлечеме сега, со оглед на ова што го гледаме моментно на мапата, да речеме со оглед на црвената и сината боја, can we drew some conclusion from these colors right now about who can be the next president of the United States, за тоа кој би можел да биде следниот претседател на Соединените американски држави, or is it too early yet, или може би е се уште рано? Би рекол дека е премногу рано да се каже во овој момент. Сите држави кои што се определени за еден или друг, до сега е очекуван резултатот. Сините и црвените се очекувани до сега, но оние што следуваат држави ќе ни дадат индикација на каде се движат работите. Гласовите кои што следуваат во овие држави се поблиску од што ние мислевме порано денес. Се чини дека ќе биде доста тесен надпревар во овој момент. Роберт, се сеќаваш ли кога за последен пат Соединените американски држави имале токму една ваква неодредена ситуација? Can you recall when was the last time when the United States had this close race between two candidates? Because probably it will be a very close race, even though people didn't thought that in the beginning. Веројатно ќе биде многу блиска трка, иако луѓето на почетокот тоа не го мислеа. Мислам дека тоа е одлично прашање. Се навраќам на изборите меѓу Буш и Ал Гор како една од доста тесните изборни трки и изненадувачки блиска за многу мина. Ова се поларизирачки избори. Кандидатството на Клинтон и на Трамп привлекоа известна категорија гласачи и овие гласачи се подпираат на до сега се изедначени во државите. Доста интересно е. Доста интересна ситуација до сега. И би се навратил на кандидатската трка на Гори и Буш во 2000-та.
Имаа можност гледачите наши, имавте можности да погледнете прилози кои што се однесуваат токму на неопределените држави. Традиционално, Ерик, кои држави се оние кои што се неопределени и кои од тие неопределени држави веројатно ќе имаат одлучувачката улога во текот на овие избори вечерва? Traditionally, Eric, which swing states will be the one that will probably make the decision in this year's elections? So it changes from year to year. Се менува од година на година за секој кандидат. Во голема мера Доналд Трамп ги смени динамиката во некои држави. Па неопределените држави кои што ги имаме сега на овие избори може не се истите од 2012 кога Обама се кандидираше. Клучните држави, ако не освои Флорида, Доналд Трамп, например, тоа е најнаселената држава во и многу еднакво е поделена. Голем дел од времето живее во Флорида и тоа е една од клучните држави. Уште еден регион би бил синиот зид, тоа е Мичиген, Охајо и Пенсилванија. Сите три држави гласа за Обама и во 2008 и 2012 година. Сите три се многу близко и Пенсилванија е држава која што во 2004-та беше надпреварот беше тесен меѓу Џон Кери и Џорџ Буш. Исто така Колорадо е тесна трката и таа е важна, исто така и Вирџинија и Северна Каролина. Да, дали пропуштив нешто? Исто така. Ти си експерт кога се работи за изборна трка. Одблизу следам очигледно во Северна Каролина и Флорида. Интересно е што ќе се случи во Аризона и во Невада. Бидејќи мислам дека денес малку порано Трамп потпиша петиција на суд за раното гласање во Невада и таа беше одбиена. Тоа го гледаат како закана за нивната способност за надпреварување во Невада. Да објаснам што е грижата, во основа во САД, веројатно како во Македонија кога изборите, гласањето ќе заврши, сите што се спремни да гласат и што гласат, што се внатре може да гласат. Ако гласањето заврши во 7 и редот за таголот се потребни 2 часа за да продолжат да гласат, гласањето останува отворено додека сите тие не гласат. Трамп е загрижен дека гласањето траело предолго, но тоа е отфрлено од страна на судот денес. Кога веќе сме кај делот со гласањето и со редиците, од реакција, when we are up to that part about the crowds and the lines waiting to vote, интересно е да се спомне дека по реакциите на социјалните мрежи, особено на пријателите кои што ги имам низ Соединените Американски држави, it's interesting to mention that by friends that I have in the United States and by the reactions on the social networks, луѓето велат дека за овие избори е изненадувачки што има особено многу голем интерес за гласање. So people are commenting that it's very interesting for these elections that the United States citizens have a very big interest not seen so far in voting. Is that a thing? Is it real? I didn't quite understand the last part of it. The thing is that the US citizens have more interest in voting for these elections than for the previous ones. The interest is much higher. Yes, I think Да, that мислам this election дека овие избори struck a chord
удрија нерв некој во САД што не сум ја видел до сега во 20 години работење во политика. Искрено има врска со жена на страна на демократите. Има многу луѓе во САД, во земјата од кај што доаѓам јас, од Тексас, кои што се плашат од иднината, се плашат од промената во земјата, во економијата, и мислам дека жена на чело е причината за тоа. Споредбено со Македонија, мислам дека луѓето се сомневаат дека САД е погалантна во прифаќање на почитување на женските права, одошто вистина е. Тоа е борба и знаеме дека ќе биде борба во врска со овие избори, но тоа е борба која што е важна да се избори и да се надмине. Ке зборуваме многу повеќе конкретно за Клинтон, но секако и за Трумп. We will talk more about Clinton and Trump particularly. Во овој момент може само да се вклучиме во, или евентуално да ни го дадете широкиот кадар и да ни пуштите глас од CNN каналот, за да видиме што точно се случува во моментот. Да, може и од режијата и глас да ни пуштите. Океј, сега во моментот она што го гледаме, what is happening right now? Okay. Jim Acosta is joining us. Jim, you're over at Trump headquarters. Breonna Keeler is at Clinton headquarters. Jim, what is the mood over there? There are some happy campers over here at Trump campaign headquarters, Wolf. It is very clear every time the returns are flashed. Да, значи ова е седиштето на Трамп во Њујорк, во градот Њујорк, од каде што се јавуваат во живо на CNN. That Donald Trump must win, and Kellyanne Conway, the Trump campaign manager, sent out an email that sort of captures the mood in their war room. She says there's a Добро, кога ќе има дел кој што може да го коментираме, кога ќе се даде мапата, тогаш ќе се вклучиме повторно во CNN. Somebody wanted to say something? Некој сакаше да каже нешто? Сакав да се навратам гледајќи ја картата на CNN и Voice of America, може да се види дека во државите кои што се прикажани гласат за секретарката Клинтон, што не е изненадувачки. Исто така не е изненадувачки Колорадо, Флорида, Мичиген, Северна Каролина, Њу Хемпшир, Охајо, Пенсилванија и Вирџинија, те се на надпреварот. Тие се клучни држави за двајцата кандидати и мора да се обезбеди дека таму ќе се победат тие 270 гласови. Патеката е кон победата оди низ овие држави и тие се важни за обата кампа. Би додал дека, гледајќи дека во штабот на Трамп сите се насмејани, што гледаат дека во Флорида им се добри резултатите, тоа не го очекувавме и за да победи дојде до 270 гласа, мора да победи во Флорида, затоа е оптимизмот, оттука е оптимизмот во неговиот штаб. Во продолжение, почитувани гледачи, ќе одиме со она што се нарекува ретроспектива од првата официјална претседателска дебата која ја има двајцата кандидати Хилари Клинтон и Доналд Трамп. Она што американците го нарекуваат хайлайт на дебатите, или пак она што е најзначајно да се сподели токму со јавноста во подготовка на колегите од редакцијата за превод, но и се разбира и од редакцијата за вести од светот. Одиме со оние најважни моменти од првата дебата, а ќе се вратиме потоа во студиото повторно со Роберт и со Ерик да продискутираме и за други работи, конкретно околу личноста и на Трамп и на Хилари. The question, does the public's right to know outweigh your personal... Well, I told you, I will release them as soon as the audit. Look, I've been under audit almost for 15 years. I know a lot of wealthy people that have never been audited. I said, do you get audited? I get audited almost every year. And in a way, I should be complaining. I'm not even complaining. I don't mind it. It's almost become a way of life. I get audited by the IRS, but other people don't.
I will say this. We have a situation in this country that has to be taken care of. I will release my tax returns against my lawyer's wishes when she releases her 33,000 emails that have been deleted. As soon as she releases them, I will release my tax returns, and that's against my lawyers. They say don't do it. I will tell you this. No, in fact, watching shows, reading the papers, almost every lawyer says you don't release your returns until the audit's complete. When the audit's complete, I'll do it. But I would go against them if she releases her email. So it's negotiable? It's not negotiable. No, let her release the email. Why did she delete 33,000? Well, I'll let her ask that, but let me just admonish the audience one more time. There was an agreement. We did ask you to be silent, so it would be helpful for us. Secretary Clinton. Well, I think you've just seen another example of bait and switch here. For 40 years, everyone running for president has released their tax returns. You can go and see nearly, I think, 39, 40 years of our tax returns, but everyone has done it. We know the IRS has made clear there is no prohibition on releasing it when you're under audit. So you've got to ask yourself, why won't he release his tax returns? And I think there may be a couple of reasons. First, maybe he's not as rich as he says he is. Second, maybe he's not as charitable as he claims to be. Third, we don't know all of his business dealings, but we have been told through investigative reporting that he owes about $650 million to Wall Street and foreign banks. Or maybe he doesn't want the American people, all of you watching tonight, to know that he's paid nothing in federal taxes, because the only years that anybody's ever seen were a couple of years when he had to turn them over to state authorities when he was trying to get a casino license, and they showed he didn't pay any federal income tax. So if he's paid zero, that means zero for troops, zero for vets, zero for schools or health. And I think probably he's not all that enthusiastic about having the rest of our country see what the real reasons are, because it must be something really important, even terrible, that he's trying to hide. And the financial disclosure statement, they don't give you the tax rate. They don't give you all the details that tax returns would. And it just seems to me that this is something that the American people deserve to see. And I have no reason to believe that he's ever going to release his tax returns, because there's something he's hiding. Mr. Trump, this year, Secretary Clinton became the first woman nominated for president by a major party. Earlier this month, you said she doesn't have, quote, a presidential look. She's standing here right now. What did you mean by that? She doesn't have the look. She doesn't have the stamina. I said she doesn't have the stamina. And I don't believe she does have the stamina. To be president of this country, you need tremendous stamina. The quote was, I just don't think she has a presidential look. Wait a minute, unless you asked me a question. Did you ask me a question? You have to be able to negotiate our trade deals. You have to be able to negotiate, that's right, with Japan, with Saudi Arabia. I mean, can you imagine we're defending Saudi Arabia, and with all of the money they have, we're defending them and they're not paying? All you have to do is speak to them. Wait, you have so many different things you have to be able to do, and I don't believe that Hillary has the stamina. Let's let her respond. Well, as soon as he travels to 112 countries and negotiates a peace deal, a ceasefire, a release of dissidents, an opening of new opportunities in nations around the world, or even spends 11 hours testifying in front of a congressional committee, he can talk to me about stamina. The world, let me tell you, Hillary has experience, but it's bad experience. We have made so many bad deals during the last, so she's got experience, that I agree, but it's bad experience. Whether it's the Iran deal that you're so in love with, where we gave them $150 billion back, whether it's the Iran deal, whether it's anything you can name, you almost can't name a good deal. I agree. She's got experience, but it's bad experience. And this country can't afford to have another 4 years of that kind of experience. We are at the final question. One thing, Lester, is, you know, he tried to switch from looks to stamina.
But this is a man who has called women pigs, slobs, and dogs, and someone who has said pregnancy is an inconvenience to employers, who has said women don't deserve equal pay unless they do as good a job as men. And one of the worst things he said was about a woman in a beauty contest. He loves beauty contests, supporting them and hanging around them. And he called this woman Miss Piggy. Then he called her Miss Housekeeping because she was Latina. Donald, she has a name. Where did you find her this? name Where is did you find Alicia this? Machado. Where did you find and it? she has become a U.S. citizen, and you can bet she's going to vote this November. Okay, good. Let me just tell you. Mr. Trump, could you take 10 seconds and then we're going to have the final question. Hillary is hitting me with tremendous commercials. Some of it said in entertainment. Some of it said somebody who's been very vicious to me, Rosie O'Donnell. I said very tough things to her, and I think everybody would agree that she deserves it, and nobody feels sorry for her. But you want to know the truth? I was going to say something extremely rough to Hillary, to her family, and I said to myself, I can't do it. I just can't do it. It's inappropriate. It's not nice. But she spent hundreds of millions of dollars on negative ads on me, many of which are absolutely untrue. They're untrue and they're misrepresentations. And I will tell you this, Lester, it's not nice, and I don't deserve that. But it's certainly not a nice thing that she's done. It's hundreds of millions of ads, and the only gratifying thing is I saw the polls come in today, and with all of that money, over $200 million is spent, and I'm either winning or tied, and I've spent practically nothing. Well, I have to say that, you know, for what Secretary Clinton was saying about nuclear with Russia, she's very cavalier in the way she talks about various countries. But Russia's been expanding. They have a much newer capability than we do. We have not been updating from the new standpoint. I looked the other night, I was seeing B-52s. They're old enough that your father, your grandfather could be flying them. We are not keeping up with other countries. I would like everybody to end it, just get rid of it. But I would certainly not do first strike. I think that once the nuclear alternative happens, it's over. At the same time, we have to be prepared. I can't take anything off the table because you look at some of these countries, you look at North Korea, we're doing nothing there. China should solve that problem for us. China should go into North Korea. China is totally powerful as it relates to North Korea. And by the way, another one powerful is the worst deal I think I've ever seen negotiated that you started is the Iran deal. Iran is one of their biggest trading partners. Iran has power over North Korea. And when they made that horrible deal with Iran, they should have included the fact that they do something with respect to North Korea. And they should have done something with respect to Yemen and all these other places. And when asked to Secretary Kerry, why didn't you do that? Why didn't you add other things into the deal? One of the great giveaways of all time, including $400 million in cash. Nobody's ever seen that before. That turned out to be wrong. It was actually $1.7 billion in cash. Obviously, I guess, for the hostages, it certainly looks that way. So you say to yourself, why didn't they make the right deal? This is one of the worst deals ever made by any country in history. The deal with Iran will lead to nuclear problems. All they have to do is sit back 10 years, and they don't have to do much, and they're going to end up getting nuclear. I met with Bibi Netanyahu the other day. Believe me, he is not a happy camper. All right. Mrs. Clinton, Secretary Clinton, you have 2 minutes. Let me start by saying words matter. Words matter when you run for president, and they really matter when you are president. And I want to reassure our allies in Japan and South Korea and elsewhere that we have mutual defense treaties and we will honor them. It is essential that America's word be good. And so I know that this campaign has caused some questioning and some worries on the part of many leaders across the globe. I've talked with a number of them. But I want to, on behalf of myself and I think on behalf of a majority of the American people, say that, you know, our word is good. It's also important that we look at
the entire global situation. There's no doubt that we have other problems with Iran, but personally, I'd rather deal with the other problems having put that lid on their nuclear program than still to be facing that. And Donald never tells you what he would do. Would he have started a war? Would he have bombed Iran? If he's going to criticize a deal that has been very successful in giving us access to Iranian facilities that we never had before, then he should tell us what his alternative would be. But it's like his plan to defeat ISIS. He says it's a secret plan, but the only secret is that he has no plan. So we need to be more precise in how we talk about these issues. People around the world follow our presidential campaigns so closely, trying to get hints about what we will do. Can they rely on us? Are we going to lead the world with strength and in accordance with our values? That's what I intend to do. I intend to be a leader of our country that people can count on, both here at home and around the world, to make decisions that will further peace and prosperity, but also stand up to bullies, whether they're abroad or at home. We cannot let those who would try to destabilize the world, to interfere with American interests and security, to be given any opportunities at all. Let's do one thing I'd like to say. Very quickly. I will go very quickly, but I will tell you that Hillary will tell you to go to her website and read all about how to defeat ISIS, which she could have defeated by never having it, get going in the first place. Right now, it's getting tougher and tougher to defeat them because they're in more and more places, more and more states, more and more nations. Mr. Trump. And it's a big problem. And as far as Japan is concerned, I want to help all of our allies. But we are losing billions and billions of dollars. We cannot be the policeman of the world. We cannot protect countries all over the world where they're not paying us what we need. We have just a few final questions. She doesn't say that because she's got no business ability. We need heart. We need a lot of things, but you have to have some basic ability. Назад во студиото ги погледнавте, значи, оние најважни работи кои што доаѓаат од првата дебата. За да не губиме многу време, се вклучуваме веднаш на каналот на CNN, каде што може и тон да ни пуштат од режијата да слушнеме, за да може Роберт и Ерик да го искоментираат она што во моментот се случува. Robert and Eric, we can follow now the CNN. Can we get the voice? Може да го слушнеме гласот на CNN? Добро. We got a ways to go here still, and it could come down. Let's switch maps and see. So as we were talking about earlier, порано што се како која е патеката до победата до магичниот број 270 гласа за победа на изборите. Гледаме дека Вирџинија е многу важна, неопределена држава, таа е една од државите најблизу до главните градови, до главниот град Вашингтон. Гледаме предградијата, областите околу Вашингтон, резултатите се појавуваат, се уште резултатите, тие се многу важни гласови за кампот на Клинтон. Повеќето од западниот дел на државата веќе се гласовите се може да се видат на мапата. Исто така, она што е важно за Вирџинија и за демократите на Хемптон Роуд и делот со поморската база на брегот, сега одиме кон Северна, гласовите веќе се готови таму, сега одиме на Северна Каролина. Интересно е дека Вирџинија и Северна Каролина се како две од апсолутно клучните држави кои што ќе ги решат изборите, како што се ближиме кон извештаите од секоја држава поединечна. Проекциите кои што CNN ги покажа дека Клинтон имаше лесна патека кон
гласовите за оваа кампања премногу, но државите од зидот ќе бидат оние решавачките. Во двете држави е многу интересно што се ближат кон неопределените зони предходно. Тие беа неосвоиви републикански држави, но повеќе луѓе се преселија во државите. Смената е демографијата на тие држави за да бидат понеопределени. Во зависност кандидатот тие ќе одлучат за кого би гласале. Главната дебата која што се случуваше во изминатиот период се однесуваше токму на 20 кандидати. The main debate that was going on in the period that passed, and it was towards the two candidates, беше токму за тоа дека можеби американците ќе се соочат со изборот помеѓу две зла, односно да се избере помалото зло. So the key moment in that debate, in that context, was that the American citizens are going to choose the lesser evil, or they will have to choose in between two evils. What's your comment on that? Кој е вашиот коментар на тоа, Ерик? Би го нарекол тоа лажна еднаквост или лажен контраст. За малку контекст да обезбедиме, започнав како републиканец во политиката, работев за Буш како гувернер во Тексас, потоа преминав кај демократите. Значи го гледам од скоро неутрална перспектива. Многу мина не ја сакат Клинтон и имат многу причини за да не ја сакат, но идејата дека има некој вид еквивалентност во однос на тоа што представуваат и кого представуваат како политички фигури е апсурдно. Бидејќи тоа е добар политички театар да се избере меѓу помалото двете зла и секако медиумите во САД прават пари со одржување на таков вид на дебата со изборот меѓу помало двете зла, но ако видите под површината, можеби не ви се допаѓа Клинтон, но таа е постојано се бори во рамките на САД во полето на законот на други области. Таа е жртва на една од најлошите кампањи за дезинформација кој што сум ја видел во мојот живот. Тоа е нешто што трае 20-25 години. Републиканците истражуваат и потрошија милиарди долари и никогаш не најдоа ништо, бидејќи нема ништо според мене. Мој искрено верување како професионалец е дека нема што да се најде, бидејќи таа толку многу години знае дека толку одблизу ја следат. Со Ерик работевме во Конгресот на САД кога беше секретар на Њујорк, на државата Њујорк, и многумина од колегите би рекле, можеби не јавно, но ќе речат дека Хилари Клинтон е некој со кого може да работат, некој со кој може да се најде заедничка основа за подобар живот на американскиот народ. Ако прашате во Стейт департментот, би рекле дека е ефикасна, дека има способност да работи врз заедничка основа како државен секретар и врвен дипломат. И исто така е ефикасна и мислам дека овие дека ова осомневање не ја подриваат нејзината ефикасност. Така. Она што е интересно во овој дел, дека можеби кампањата, ќе се навратиме на делот на Хилари, и конкретно, we'll go back to Hillary as well and to her character, but it's interesting that in this particular campaign for these presidential elections, by a media overview, everything was a little bit superficial, I must say. So, се некако беше многу површно, беше
Значи кампањата и реториката која што се даваше на кандидатите беше сосема без никаква длабока анализа, без завлегување во она што тие имаат направено, туку сосема на сензационализам и на површност. All the campaigns and all the analyses that were made on the candidates were very superficial, without any in-depth analysis, and also without going to their big decisions that they have made in their careers, but also it was very sensationalistic. Дали може би мислите дека таквата реторика од страна на медиумите беше намерно направена, да речеме, од страна на Трамп кон Хилари, ставајќи се и себе си под истата лупа? Do you think that maybe that rhetoric was made by the Trump campaign, by the Trump camp, even though they were putting Trump as well under the same magnifier? Making him superficial as well, by doing an anti-campaign for Hillary as being superficial. Правејќи го него површен, додека истовремено ја прават и Хилари површна. I think that there has been superficial coverage of имаше површно покривање веќе 25 години на Хилари Клинтон. Искрено го мислам тоа. Мислам дека кампањата на Трамп го користи тоа. Donald Trump is a master of he's a brilliant guy. Мајстор на медиумите, тој е брилијантен во тој поглед. Тој ги разбира приказните, тој е шоумен и луѓето се чувствуваат дека го знаат Доналд Трамп заради тоа што заради популарното ТВ шоу кој што е наречено Ученик, кој што трае многу години. Значи комбинација на овие фактори, луѓето чувствуваат дека го знаат Доналд Трамп, а ние не знаеме кој всушност е Доналд Трамп. Луѓето мислат дека знаат кој е Хилари Клинтон и не се допаѓа, бидејќи професионалците го креираат нејзиниот имидж, но мислам дека не ја знаат толку добро и мислам дека тоа е трагедијата на оваа кампања, каде што таа претрпи премногу силни напади. 18 месеци за овие 18 месеци кампања. Сметам дека луѓето се во голема мера дезинформирани за кандидатите кои навистина се тие и кон што се стремат. Медиумите продуцираат статистика, ABC, CBC и NBC се трите национални ТВ куќи и тие трошат вкупно 33 минути во овој изборен циклус, зборувајќи за политички прашања. Вкупно 32 минути. Тоа значи дека 0 минути се покриени со трговијата, климатските промени, здравството, сиромаштијата, оруџјето, инфраструктурата или дефицит. Сите главни теми, they weren't covered, не беа покриени. Ерик зборуваше за тоа дека Доналд Трамп е мајстор за монополизирањето на вестите и скандал по скандал кој што беа покриени, со кој беа покриени вестите, се одразија на другите области. Само 7 негови предлози беа презентирани, а Хилари Клинтон имаше 32 политички предлози. Во момент, да, може веќе да се вклучиме во CNN, на CNN каналот исто така да погледаме што се случува, бидејќи веќе го прогласија во Монтана исто така Трамп за победник. Okay, so now Trump is leading. Сега Трамп е во водство. Too early to call. So he took Florida. Ја зеде Флорида. What does that mean? Што значи тоа? Мислам дека тоа значи дека тој е во водство за можна победа, но тоа не значи дека ќе победи. Тоа значи дека се уште е во конкуренција во трката и дека трката ќе биде многу тесна. Калифорнија секако ќе гласа за Клинтон. Тоа не знам колку изборни гласа носи Калифорнија, но голем е бројот. И
But Florida has been called. Флорида е веќе одлучена. That means we may be in for a long night. Тоа значи дека ноќта ќе биде долга. Вас ве имаме само до 5 часот. We only have you until 5. But we will see about that. Но ќе видиме за тоа. Дали, Роберт, дали мислите дека Трамп, бидејќи имаше такви коментари во разговорите кои што ги правев, да речеме исто со луѓе кои ја следат политиката во Америка, in conversations that I had with people from America which are working in politics, тие коментираа дека Трамп внесе некакво своевидно освежување во политичката реторика на Соединетите Американски држави. They were commenting that maybe Donald Trump has made some refreshment of the political rhetoric in the way about how he was attacking Clinton, на начинот на кој што ја напаѓаше, да речеме, Клинтон, but at the same time he was very brutal and very simplified, very folklorish, let's say. Дека беше премногу брутален, премногу народски, но истовремено и премногу едноставен. But all those people at the same time were commenting that yes, he is a refreshment of American political rhetoric, but he also is politically illiterate. Истите тие велеа дека Трамп, да, тој е освежување, да речеме, на политичката реторика во Соединетите Американски држави, но истовремено е политички неписмен. What do you say on that? Што мислиш за тоа? Мислам дека Доналд Трамп ги привлекува оние избирачи кои што не се дел од закрепнувањето од Обама од 2008-та. Обама дојде, настапи на претседателското место во најтешкиот за време на рецесијата. Не искористија сите, нема бенефиците од тоа. Доналд Трамп цели на тие луѓе. This also исто така it's disconcerting tinges on some of the rhetoric that we've seen in the campaign is sort of blaming нешто од она што го видовме на кампањата на кампањата е обвинувањето на други луѓе за неуспесите. Сум работел во транзицијските демократи веќе 11 години. Некои од работите со кои што имавме предизвик е институциите, улогата на медиумите unapologetic or post-truth politics we've seen. Постмировната политиката, која што е тоа е нова на американската политичка сцена. Сега е тоа воведено за време на оваа кампања и ќе почекаме да видиме денес дали американците ќе се одлучат да одбијат ова нов вид на политика или бидејќи тие не беа дел од програмата за опоравување на Обама, е нивниот одговор на ова. Го слушавме диалогот за иднината на земјата, за политиката или кампањата, кога не можете да се договорите за основните факти, кога немате разговор и не можете да точно да го пренесете она што се случува. Мислам дека имате многу споделен и фрустриран електорат. Мислам дека луѓето во Македонија имаат искуство со тоа. И ние се повеќе ние во САД. Има некој аспект од гласањето за Трамп. Има многу луѓе во САД кои што се фрустрирани и тоа со право и за трошењето на голема сума пари во... Да, во живо ја имаме Билјана Секуловска од Вашингтон, од Соединетите Американски држави, каде што може да вклучиме со Билјана, дали се слушаме. Билјана? Да, но не знам дали се во ред. Ќе видиме по однос на снимката, режија дали ја имаме снимката преку Skype врска со Билјана Секуловска или пак само телефонски ќе си поразговараме. Добро, во секој случај, Билјана, моментно се наоѓаш во штабот на Демократската партија. Видео. Да.
Добро, додека да се вклучиме со видеото, ќе ми дадат знак од режијата кога е видеото во можност да се вклучи, тогаш ќе ја вклучиме и Билјана во живо, која што се наоѓа токму во штабот на Демократската партија во Вашингтон ДС во Соединетите Американски држави и еве од добро. Еве го видеото. Билјана, ние те гледаме, дали Добро? Да. Би сакала да ја видите атмосферата за тоа. Ајде, покажи ни атмосферата, дајте добро на гледачите, супер. Билјана, ова е во штабот на Демократската партија. Добро. Добро. Да, се слушаме сега, може да те видиме и тебе. Да, ние те гледаме добро, дали ти не слушаш добро? Да. Премногу е тесно, како што веќе знаете. Анкетите велат дека републиканците имаат контролата врз представничкиот дом, од она што од резултатите кои веќе ги имаат. 4 држави затвораат во 10 часот навечер, Ајова, Монтана, Невада и Јута. Во кампот на Хилари Клинтон, според извештаите, кај демократите ни целата земја е тивко, иако тука се слави, јас сум во моментот во Силвер Спринг во Мериленд, додека пак она што е симптоматично е радоста во штабот на Трамп. Сите се обидуваат засега да сватат што се случува во Флорида, но се очекува дека ќе победат републиканците. Значи, очекувањата кои што ти можеш да ни ги пренесеше дека ќе победат републиканците, тука ние во студиото веќе разговараме. За Флорида говорам, за Флорида. Да, за Флорида. Се уште нема резултати. Така. Сакаш да ми кажеш дека атмосферата токму во штабот во Мериленд, каде што се наоѓаш на Демократската партија, имаат луѓето надежи дека можеби токму Хилари Клинтон ќе биде следната председателка, првата жена председателка на Соединетите Американски држави, дали се уште имаат high hopes, како што велат американците, или? Да, тука е еуфорично, прилично еуфорично и слават. Но, ќе видиме, има уште време, премногу е тесно, како што веќе кажав, доста е тивко во штабот на Хилари Клинтон, барем низ земјата, ги читам медумските извештаи од секаде од штабовите на Клинтон, кај Трамп е доста весело, но тоа ништо не мора да значи. Добро. Билјана, ти благодарам да не те задржуваме се уште на линија, а во оној момент кога ќе има нешто ново за да ни споделиш, пиши ник, па ќе те бараме, ќе се искомуницираме. Добро. Ти благодарам, Билјана. Тоа беше Билјана Секуловска токму од Вашингтон, односно од Мериленд, сојузната држава, од каде што ќе ја вклучуваме повторно во оној момент кога ќе има нешто дополнително да сподели. Истата реакција и колешката од ја сподели во живо. The same reaction comes from our colleague, which is in Washington, in Maryland particularly, дека Флорида може да биде огромно изненадување по однос на гласовите. That Florida can be a very big surprise when it comes to the votes. What do you think about Florida? They will go to Trump? Што мислите за Флорида? Ќе отидат кај Трамп? Мислам дека врз основа на раните гласови, луѓето, латино заедницата беше лично нападната. Латино јужноамериканската заедница беше лично нападната за време на прогласувањето. Зборуваше за мексиканската имиграција како силувачи. Тие не би сакале таков човек да ја води земјата. Тоа е одговорот на луѓето од таа заедница дека не е во ред таков човек да е лидер. На почекот на вечерва имаше 1% зголемување од она што го имаше Барак Обама за време на своите избори. Не е материализирано онака како што според очекувањето, но ќе почекаме да
да видиме. Има високи очекувања во Невада, во Аризона, дека луѓето латино заедниците ќе гласат против Трамп. Но да бев во неговиот камп, ќе бев возбуден за исходот на резултатите. Тој поминува многу време на Флорида, има таму куќа, многу е популарен во Флорида, веќе повеќе години. Ако има некој од неопределените држави, каде што се сомневаме дека ќе помине добро, тоа е Флорида. Заради неодамнешните настани, Хилари малку послабо стои. Имаше повеќе 2-3 поени повеќе. Благо сме изненадени за она што се случува, посебно во однос на латино заедницата. А исто така Гери Џонсон, третиот кандидат кој исто така учествува. Разликата од она каде во Флорида е точно се совпаѓа со разликата меѓу Хилари Клинтон и Трамп. И стравувањата веќе некое време дека одзема гласови од третиот кандидат од Хилари Клинтон. Според Гор Буш кампањата може да видиме дека од Ал Гор гласовите преминаа кај Џорџ Буш. Кога сме веќе кај Гери Џонсон, when we are talking about Gary Johnson, може ли да ми објасните зошто секогаш најмногу се зборува за двајца кандидати, а третиот кандидат воопшто како и да не постои? Дури и светот разбира за третиот кандидат токму на денот на изборите. Can you explain a little bit more why about the third candidate nobody knows about it right up until the election day, when the world knows like, oh my god, there is a third candidate and that's some guy, Gary Johnson. Навистина постои трет кандидат кој тој е Гери Џонсон. What is it about that? Well, it's Што е околу тоа? Тоа можеби заради двопартитниот систем каде што медиумите се фокусираат на двете големи партии. Гери Џонсон ја крстосуваше земјата и работеше напорно, исто како и Трамп и Клинтон. Поддршката доаѓа во оние кои што сакаат да го видат Берни Сандерс на примарните избори, но тој не победи. Но медиумите не се одлучени да го покриваат тоа, а би требало да е повеќе медиумски покриен. Кога веќе зборуваме, да речеме, кога го споменавме и Берни Сандерс, во тој дел, дали мислите дека американските граѓани чувствуваат потреба да се ребрендираат? Do you think that the American citizens are having a need that they should reinvent themselves in political aspect to rebrand, to make a rebranding? Because we were talking about the brand part. Зборувавме за делот, okay, New Mexico is called on Hillary. Ново Мексико беше прогласено за победничка од Хилари. Што е важна проекција. Исто така, Мисури е важна проекција исто така. Нью Мексико има сличен број на латино заедница, исто така е на граница со Мексико и е една од оние држави кои што се неопределени. Во последните изборни циклуси беше демократски настроен, но во некое пред тоа беше и републиканска. Мизури исто така се гледа како добар символ за тоа во кој правец оди земјата. CNN проектира дека ќе оди кај Доналд Трамп. Ова е како еден вид индикатор, како микрокосмос на самата изборна трка, на динамиката на Мисури е претежно бела држава. Кога ќе погледнете сега картата, трката станува се потесна, но тој во својата коалиција нема разновидност. Тоа не може да добие гласови од разни заедници од државата. Нема да добие од црната заедница, од латино заедницата, исто така кај жените.
нема толку многу белци во САД за да направите таква коалиција. Демократите се подобри во однос на разновидноста. Да зборуваме хипотетички. Let's talk hypothetically. Зошто американците одбраа да се ребрендираат себе си во Трамп, а не во Берни Сандерс? Why did American citizens chose to rebrand themselves into Trump and not into Bernie Sanders? So I would describe this in Би this го way. опишал So ова the вака. Republican electorate is just 3% of the overall електорат има American 3% од севкупниот американски електорат. Тие 3%, they overwhelmingly chose Donald претежно Trump. го одбра We're seeing tonight what the Доналд rest of the Трамп. 97% of the country Останатите thinks about this. 7% видовме што мисли за тоа и видовме дека е еднакво поделено тоа. The jury's still out on whether or not the United States is calling for the kind of politics that Donald Trump is selling. Дали But I think it's obvious to see that whoever wins the presidency has a lot of work to do to sort of unite што го and bring the продава country back Трамп, но together мислам after дека this за very divisive, almost ќе треба време за да се ќе биде тешко да се објасни како бидејќи представува многу различна визија на Америка. Во следните 4 години во Вашингтон ќе биде неверојатно тешко да се навигира и да се било кој да ја освои Белата куќа. Берни Сандерс и гласачите на Трамп имаат се револтирани од парите кои што се трошат во политиката. Компаниите трошат пари за влијание на политиката на Вашингтон. Законите кои што се сменија неодамна и сумата на парите кои што луѓето ја трошат едноставно се истураат пари во однос на влијанието на политиката. И луѓето се револтирани заради тоа. Роберт, ќе зборуваме малку повеќе откако ќе го погледнеме вториот дел од втората дебата всушност на најважните моменти од втората дебата која што ќе следува после ова, но ќе се префрлиме токму на она што се нарекува какво би било значењето, бидејќи ти си тука во Македонија, значењето на Клинтон за Македонија или значењето на Трамп за Македонија. И кон Ерик ќе се префрлиме на делот за тоа што значи Трамп за геополитиката во светот и што значи Клинтон за геополитиката во светот. I will translate after. Почитувани гледачи, во продолжение одиме со најважните моменти од втората дебата која што ја има Хилари Клинтон и Доналд Трамп, што беше подготвено од информативната редакција на 24 вести. Да направиме ние малку пауза во студиото 10 на минути, па ќе се вратиме назад да видиме што се случува и како се случува со резултатите.